Преземањето на универзална сала на Министерството за култура од град Скопје е направено на криминален начин. Министерот за култура Зоран Лютков набрзо ќе поднесе кривични пријави против поранешната министерка Бисера Костадиновска-Стојчевска и уште неколку лица. Потегот со преземањето бил направен спротивно на закон. Ова што е направено до сега е незаконски и нелегално и подлежи на кривични пријави. Она што ние ќе го направиме е ќе го запреме ваквото дивење и ваквото незаконско работење, ќе вратиме постапката и на најтранспарентен и на најлегален начин Скопје ќе биде Европска престолнина на културата со нова универзална сала и ќе се гордее со таа универзална сала, бидејќи ќе биде изработена законски. Во моментов универзална сала е како ничија земја, одземена од град Скопје, но не и во владение на Министерството. Лютко вели дека набрзо треба да има разрешница и план што да се прави со символот на Скопје. Неговата намера е да ја врати во владение на градоначалничката Данела Арсовска, односно градот повторно да стопанисува со овој објект. Ние не можеме како Министерство за култура, како владина институција, да финансираме или да градиме објект локална установа. По закон не можеме да градиме локална установа. Значи, затоа ќе ве замолам, уште малку имаме, уште кратко, да ги финализираме сите работи и ќе излеземе и ќе ви кажеме точната ситуација за универзална сала, да не шпекулираме сега. Министерството за култура минатата година ја презема универзална сала по бројни натегања со градоначалничката Данела Арсовска, која ги стопираше градежните работи и рече дека проектот бил небезбеден. Реновирањето на универзална сала се планираше повеќе од 15 години, во кои копијата се кршеа околу нејзиниот изглед, за накрај да се одлучи таа да се реновира во оригиналната форма. 9 години беше затворена и оставена на забот на времето. Универзална сала се запали на 9 април годинава, само еден месец откако по повеќе годишна пауза конечно продолжи незината реконструкција. Во моментов втората фаза од градбата на универзална е стопирана. Планот е пречките да се отклонат, изградбата да продолжи и да финишира за до 2028 година, кога Скопје ќе биде Европска престолнина на културата, главниот град да има современ објект од областта на културата според сите стандарди.